Македонија и Белгија имаат голем потенцијал за соработка, а градежништвото, текстилот, земјоделството и услугите се сектори во кои македонската и белгиската економија може да оствара долгорочно партнерство. Успешноста на инвестицијата на белгиската компанија Van Hol, која вчера постави камен темелник за втора инвестиција во Македонија, е показател дека двете земји можат заеднички многу да успеат. Денес над 40 компании од двете земји на бизнис форум организиран од Министерството за финансии преку директни средби разменија искуства и идеи и разговараа за една соработка. Самиот факт што форумот се одвива во времења кога политичките турбуленции во Република Македонија се изразени е уште позначителен, бидејќи покажува дека фокусот во секое време мора да остане на економијата, бидејќи само преку економијата можеме да креираме подобар живот за граѓаните на нашата земја и на двете земји и да ја развиеме долгорочно соработката меѓу Република Македонија и Белгија. Тој додаде дека македонско-белгиската соработка на економски план последниве години бележи нагорен тренд, дека во последните години е двојно зголемена трговската размена, која минатата година изнесуваше 197 милиони евра, но оти потенцијалот за соработка е многу поголем и дека треба целосно да биде искористен. Гувернерот на Антверпен, Кейти Беркс, потенцира дека Македонија и Белгија имаат многу заеднички работи и дека тоа е добра вест. Додаде дека Македонија последните години ги засили своите напори и благодарение на тоа присутни се белгиски компании во земјата, што докажува дека Македонија го привлече нивното внимание. Јасно е дека во последните години Македонија ги засили своите напори за привлекување странски инвестиции. Нашето присуство тука, преку извршни директори и представници на низа белгиски компании од различни сектори, докажува дека Македонија го привлече нашето внимание. Очигледно е дека вашето присуство тука покажува дека сте добро запознаени со нашите бројни придобивки и со нашиот економски потенцијал. Белгија беше и останува да биде економија која остварува добри резултати на глобално ниво. Реформите кои Македонија ги направи последниве 10 години ги поздрави и Џон Стуб, председател на Федерацијата на Белгиски комори, кој рече дека тој процес продолжува и дека патот на просперитет е веќе поплочен. Според него, престои возбудлива иднина на Македонија.